Република Македонија врши постојана надградба на нормативните и институционални безбедносни капацитети, како и во донесувањето на постојано ажурирани превентивни политики. Со одлука на владата, ова лето, Република Македонија формираше Национален комитет за борба против тероризам и насилен екстремизам, како важна одредба од планот 369 за зајакнување на институционалната структура за борба со овие безбедносни предизвици. Macedonia is a strategic partner for the United States. Македонија е стратешки партнер на Соединетите Американски држави. 25 години работавме заедно за да ја подржиме земјата на нејзиниот пат кон стабилна и просперитетна демократија. Македонија беше и продолжува да биде наш силен и сигурен партнер во борбата против тероризмот и ширењето на насилниот екстремизам. Ќе продолжиме да работиме заедно и меѓусебно да споделуваме информации со цел да се избориме против терористите и нивната идеологија.